Судовите, но и обвинителството кубури со кадар. Во моментов на располагање имаат само двајца кандидати, кои се запишани на Академијата за судии и обвинители, а приправничкиот стаж им поминува на крајот на годината. Штипскиот основен суд, кој е со проширена надлежност, веќе неколку години има неколку испразнети места за судии. Од 2011 година во Штипскиот основен суд нема избрано нов судија. Вкупно 15 судии работат на сите судски предмети, а според планот треба да имаат 19. Портпаролот и судијата кривичар Сашко Ѓорѓиев вели дека Основниот суд во Штип бара барем две места да се пополнат, но исто така имаат и потреба од административен кадар. Во овој изминат период има судии кои што по однос на тоа дека заминаа во пензија, а имаме ситуации кога судии се унапредени во апелациониот суд, имаме судија кој што е делегиран во Основен суд Берово, а имаме и ситуации кога по природен одлив, односно имаме починат судија во периодот на 2014 година. За целиот овој изминат период од 4 до 5 години немаме избор на нови судии и обемот на работа е зголемен, бидејќи, како што реков, работиме како суд со проширена надлежност, а воедно имаме намален број на судии, а исто се однесува и по однос на судската администрација. Утре е денот на правосудството, а судиите од Штипското апелациско подрачје денеска го одбележуваат. Реформите во третата власт во земјава веќе подолго време се најавуваат. Пред неколку дена во Советот за следење на реформи во правосудството за член е избран Ристе Бојаџиски од Основното јавно обвинителство во Штип.